20.000 евра е казната за пејпер мил изречена од страна на Државниот инспекторат за заштита на животната средина, поради континуираното испуштање на воздух со отровни материи над Кочани. Казната доаѓа по безброј граѓански реакции, но и организирани протести од граѓански здруженија. Со решение ги задолживме да го сменат горивото од пелети на метан, за да не загадуваат. Во меѓувреме, тие инсталираа опрема за озонирање со цел намалување на јаглеродниот моноксид. Следеше тестирање на технолошкиот процес и ново мерење на емисиите во присуство на инспектор. Резултатите повторно беа над дозволените граници. Инспекторатот изврши контролен надзор и предложи казна во износ од 20.000 евра. Високата казна доаѓа во сезоната кога пејпер мил и понатаму е главен кислороден непријател на Кочанчани. Што за изречената казна мислат од Здружението Грин и дали сметаат дека ќе го реши проблемот? И верувам дека таа е во законските граници, односно според законот што треба да се изрече во врска загадувањето од самата фабрика. Е, сега за понатаму ќе видиме, најверојатно ова ќе вроди со резултати и со помало загадување од страна на фабриката, односно таа повеќе нема да загадува. За да се реши трајно проблемот со ПМ честичките, Пејпер Мил во рок од два месеци треба да вгради филтер што ќе овозможи ПМ честичките да бидат неколку пати пониски од граничните вредности утврдени со дозволата.